Настанов традиционално го организираме веќе повеќе од 20 години се случува тука на Дома Петровец. Годинава има околу 400 дечиња, може би повеќе. Порано сме имали повеќе и помалку, во секој случај традиција веќе стана тука на Петровец, делот пакетчиња за Дома Раз. Учествуваат припадници и на Арама и од други организации. Оваа година имавме поделба на да кажам, хуманитарна помош на дечиња од целата Сушица и Горно Конјаре. И не само денес, нели, вчера имавме активности, некои су хуманитарни акции, на Танелак имаме нешто во Куманово и така натаму. Овде има два дедомразовци. Еве конкретно на вас, која ви е новогодишна желба? Што побарахте од дедомразовци? На мене новогодишна желба ми е да има мир прво и во Македонија и во светот, за да имаме што помалку работа. Ние сме таква организација која што се подготвува за лошо, меѓутоа посакува да биде добро. За 2017 година Дедомраз на граѓаните на Република Македонија им посакува многу здравје, среќа и благосостојба. На децата да бидат умни, да ги слушаат родителите и да имаат весело и безгрешно детство. Дедомраз доаѓа од Лапонија. Дедомраз има санка и ирбаси. Како се вика главниот ирбас, знаете? Рудолф се вика. А што сакаш да ти даде од свен пакетче, дедомраз? Таблет.